Локалните избори завршија. Државната изборна комисија ги соопшти првичните официјални резултати. Не се очекува поднесување на жалби од страна на учесници во процесот, што значи дека наскоро првопласираните ќе бидат и официјално прогласени за избрани на изборите. Од друга страна, поголемиот број на кандидати кои победија во првиот изборен круг веќе заседнаа во градоначалничките фотељи. Граѓаните јасно пратија една порака преку гласачките ливчиња, а сега преку социјалните мрежи испраќаат и нова порака. Доаѓа време за вистинска работа на новоизбраните градоначалници. Доста е парадирање, славење и кажување дека ќе го направат ветеното. Засукајте ракавите и да видиме на терен како се подобруваат работите кои инаку се катастрофални. Искуството низ годините наназад покажува дека ниту половина од ветеното градоначалниците не го исполнуваа. Овој пат тоа не смее да биде така, дебело се платени за да си ја вршат работата и тоа треба да почне веднаш, потенцираат граѓаните.